У2 и пријателите донираат за поплавините. Хуманитарна акција на телевизија У2 и Обштинската организација на Црвениот крст во понеделник 9 февруари. Сите хумани граѓани, пријатели на телевизија У2, може да се вклучат во акцијата од 10 до 14 часот донирајќи вода, средства за хигиена, конзервирана храна и парични средства. Акцијата ќе се спроведе на булевард Туристичка пред влезот од градскиот пазар. Да бидеме хумани.